Православната црква денес го слави светиот великомаченик Димитрий Солунски, роден во Солун во имотно семејство. Со назначување од царот Максимилијан младиот Димитрий требало да го наследи својот татко и пожестоко да ги гони христијаните, но наместо тоа тој им помагал и така и самиот бил предаден на маки. Царот Максимилијан го назначил младиот Димитрий да го наследи неговиот татко. Му дал инструкции колку може пожестоко да ги гони христијаните, но младиот Димитрий, бидејќи вистински христијанин, не дека ги гонил, туку уште повеќе им помагал на христијаните. Ова дошло и до ушите на незлобожечкиот цар Максимилијан, кој на враќањето од поход воен застанал во Солун да види и да провери што се случува. Го повикал при себе Димитрија, а тој го изобличил царот за неговата безбожност и неговото свирепо гонење на христијаните, па така и самиот тој бил предаден на маки. Пред да оди да биде мачен и затворен, свети Димитрий својот имот го дал на својот слуга Луп, кој му заповедал имотот целиот да го продаде, го даде да го разделе на сиромаси, што Луп со радост го направил. Свети Димитрий бил погубен молејки се на Бога, а неговите чуда и ден денес се големи се слават. Седејки во келијата измачуван и тепан, свети Димитрий се молел на Бога постојано и му се јавил ангел Господов, кој го крепел и му зборувал да издржи, бидејќи уште малку ќе се приближи времето кога тој ќе ја предаде душата своја на Бога. Така и се случило. Еден ден дошле стражарите да го изведат на губилиште, но гледајќи како тој се моли и околу него се појавува светлина, тие од страв со копија го прободеле свети Димитрий преку решетките и така маченички погинал. Неговите чуди ден денес се многу големи за сите они кои го призиваат со вера за се моли за нив да биде застапник пред Бога. Неговите мошти почиваат во црквата свети Димитрий во Солун, кој ден денес мирот очи и прави безброј чудеса. Сите они кои го прославуваат свети Димитрий како кукина слава или именден, им честитаме, им посакуваме свети Димитрий постојано да ги закрилува нив, а и сите нас. Денешниот празник посветен на свети Димитрий или меѓународот познат како Митровден, секоја година се слави на 8 ноември. Менува ден, но не и дата.